Предметот на Здравко Илиев од Виница, кој тврди дека е измамен за повеќе од 200.000 франци, Апелацијскиот суд од Штип ќе го разгледа итно, изјавија денеска од судот. Предметот заведен под број ГЖ 572/23 во Штипска апелација е поднесен на 28.11.2023, што значи пред повеќе од две години. Причина за ова е што во тој период Одделението за граѓански спорови при Апелацијскиот суд во Штип остана со само еден судија, а на решавање чекаа 1800 предмети. Објаснија од судот зошто предметот на Илиев толку долго останал во фиоките. Здравко Илиев е нашинец кој 36 години работи во Швајцарија и кој преку телевизија Стар јавно посочи дека е измамен од страна на голема правосудна корупциска шема. Илиев во изјавата потврди дека во случајот се вмешани адвокати, проценители, извршители, но и судии кои алчно му го одзеле тешко стекнатиот имот. Без оглед на сѐ ова што ми се случило, без оглед на сите игри и од страна на судии, и од страна на адвокати, и од страна на надлежни, јас нема да се откажам од целата оваа ситуација, нема лесно да се предадам, ќе одам, ако треба, правдата ќе ја барам заедно со моето осигурање што го имам во Швајцарија, ќе ја бараме во Страсбург. Со оглед на големата сума и сите перипетии, Илиев најави и пријави до сите надлежни институции да го преиспитаат досегашниот тек на судењето, проценките на имотот и сето останато со кое неговиот труд од 36 години во Швајцарија заврши во туѓи раце.